Преку Програмата за регионален развој на Министерството за локална самоуправа и Бирото за регионален развој веќе се работи втората фаза од проектот регулација и партерно уредување на коритото на река Шемница во делот на населеното место Могила. Оваа година ќе се уредат дополнително 70 метра на начин што ќе се формира ново корито за реката и заради естетски, но пред се и заради безбедносни причини ќе биде изградено корито од камен во широчина до 30 метри со подлога од тампон. Како што гледате, работите веќе се во полн тек и искрено се надеваме дека за брзо време ќе биде завршена работата пред да почнат посилните есенски дождови, како би можеле да делуваме превентивно на оваа река. Оваа втора фаза ќе значи поголема превентивна безбедност, поубав изглед, но и можност за школа за пливање. Има исклучително важно значење. Фактички Шемница добива еден нов естетски изглед, али фактички го регулираме и коритото. Нивото на водата, протокот, со зголемување на нивото на водата, значи протокот се зголемува и од безбедносни причини, значи, го решаваме и тој проблем. Има повеќекратно значење, значи, ова е река која што поминува низ населеното место Могила, каде што во летните денови ова речно корито го користиме за капалиште за младите луѓе. Ние од наредна година веќе почнуваме да организираме школа за, да речеме, првите оние зачетоци на пливањето, младите дечиња од Могила да го научат точно во оваа река, затоа што јас кога сум бил мал сум ја користел оваа река. Овие дополнителни 70 метра камено корито ќе ја подобрат функцијата на реката, а истовремено 1 километар од оваа река низ општина Могила ќе се работи во наредните фази за кои дополнително ќе треба да се обезбедат финансии.